Буџетот на програмата за образование за 2026 година на општина Делчево е поголем за 250.000 денари. Средства наменети исклучиво за поддршка на талентирани ученици и студенти во Делчево. За оваа 2026 година, општинските стипендии и награди пораснаа од 500 до 1000 денари, додека првенците на генерацијата ќе добиваат еднократна парична награда. За талентирани ученици кои постигнале особено висок успех, износот на стипендијата се зголемува од 2000 на 2500 денари. За студентски стипендии се зголемуваат за 500 денари, односно во категоријата студенти кои се од семејства со ниски приходи, износот на стипендијата се зголемува на 2500 денари, додека стипендијата во втора категорија за талентирани студенти е зголемена на 4000 денари. Ново од годинава е воведувањето на еднократна парична награда за првенец на генерација, по 20.000 денари за основно образование и 30.000 денари за средно образование. Ваучер за 15 најдобри матуранти од 20.000 денари, како и зголемување на стипендијата за ученик со попреченост од 1500 на 2000 денари. Со овие мерки испраќаме јасна порака. Трудот се препознава, знаењето се поддржува, а успехот се вреднува. Ќе продолжиме да создаваме услови во кои секое дете ќе има можност да напредува и да ја гради својата иднина тука, во Делчево. Изјави градоначалникот Иван Гоцевски. Јавниот конкурс за доделување општински стипендии ќе биде распишан во текот на овој месец.